Cărte. Oulele, nemampare! Nemampare din Arces, că șuneam jimi maică, jimi tatco, jimi sestră, jimi svale, șvale, că jimi sebele. Ne se plași târte, iasu mărte. Ei, e mărte. Ave mărte, ve mărtovți ne plălim de noi și jos o vechi. A mame noastră, noi suntem să trebuie tu strag, ve. Și o se plași și ve mărte zoștă, ai ca. Ave, ștom nebui de mă ciucnă de capul ramto, e de rece, dexi ve târte, odma să mi să-mi iai voce mă la târte. Are, ce mă ciucă dacă ai te rece, dai pari să vodă stupanstru, dai pari să struia, dai pari să mă pridunesc, dai pari să iei, dai să vă, dai să vă. Ce-că, mă, părcă-i tu ce-am. Ce-că, mă, ne se plași, mă, iasă. Dacă ne se plași, trebuie să crești și ce-o jivești. Așa e, mă, știu. Vini, ia-ți doi după, te plașam nești. Te vrea vată umen, așa-i ce-o să veni. Vite, vite, mă, că e pe spari. Pe spari. Adică, mă, pe spari se ce-i cu oră. Vidi, vaca tărte, ai, caži-mi ti mene, iskreno, što ke rečeš, ako čuješ, teta, vlada ta na Kuvajt? A, ne, šo ma bolje za Kuvajtska ta vlada, ne? Ама што ке чуеш ако видиш дека, ако прочиташ дека кувајтската влада решила да увезе нафта? Што ти кажем? Да, што ти кажеш ти? От се будали. Будали, има тоа нафта, што ќе ме будали? Така е, така е, будали се. Второ прашање, што ке речеш ако чуеш дека канадската влада решила од Гренланд да увезе снег и мраз? Оца нормално, ќе кажем оца ненормално. Така е. А бе гледу чо живееш, бе. Така е. А сега кажи ми ти мене што ки речеш ако прочиташ дека японската влада. За японците не ми кажи мич. Зошто бе? Тие са жълти. Е па жълти. Друга нация е тоа. Што ки речеш ако прочиташ дека японската влада решила да увезе компјутери? Па телевизори, па видеорекордери. Ве шо ќе речем? Ќе речем отсачални, ненормални, улови, будали. Шо ќе има таа работа? Ај сега кажи ми на најглавното прашање, што ќе речеш што нашата влада... Нима чепи нашата влада. Која? Македонската влада не сакам да чепи. Da uveze zelenčuk, piperki, kopi, patriđani, krastajci... Krivi. I pravi. E, vidi da ti kažem. Mislim od ti da rabota ne razgiriš. Ako se prašu, ti da mi je kažem. Ali to je nov trend, be. Viriš, doa se, a, je nov red na pazaru. A ne? Значи тој сака да го спостави ред на пазарот. Е, тоа сака се. Добро бе, нели бе, нели бе, трте за да се го спостави ред на пазарот, треба прво да се гарантира цените. Да се симна цените, да речеме на дјубрето, на семето. Па да се обезбеди пласман од производството, така се прави ред на пазарот на трте. Точно. А не да се фрлат грдни, грдни милиони долари. Дека да се фрлат? Во ветер. Ним за ветер е, ним за ветер. Шо ти кажеш ветер, значи... Шо? Знаеш как? Какво ветер пари? Дали ти текнува трте, што се случи кога минатиот пат владата наша реши да увезе месо и масло за јадење? Шо бе, шо се случи? Цело месо и цело масло отиде кај приватните трговци и кај накупците. Точно, точно, точно. А за нашиот народ нападе, знаеш што остана? Да. Не знаеш? Шо? Отрите! Подол.